За ова прашање ќе ве упатам да се обратите во градинката, бидејќи секоја градинка има правилник за внатрешна организација и за постапување и таму ќе го побарате одговорот, директорката е одговорна да ви каже дали во правилникот е наведено, дали детето треба да го примат или треба да ги подмират родителите неподмирените долгови.